Вечерва со граѓаните на улица Душан Тасковиќ во Железара, со зградите 45, 42 и 49, разговаравме за идните можни решенија околу недостаток на паркинг просторот кој што ги тишти сите граѓани на овие три згради. Се договоривме дека во временска дистанца од 15 дена куќните совети ќе треба да го разгледаат постојното урбанистичко решение кое што е на сила од февруари 2017 година, каде што на просторот измеѓу двете згради се предвидени нови паркинг простори за 156 возила. Се договоривме дека во наредните 15 дена куќните совети посебно ќе се задаваат, каде што ќе треба на јавен и транспарентен начин да донесат и приоритет каде и на кој простор ќе треба да бидат новите паркинг простори. Од првата информација, од првиот ден уште пред мината недела, сите градежни активности ги сопрев како градоначалник, да не дојде до можна злоупотреба на сечење на шумата, на можна злоупотреба од политички аспект и истовремено да излеземе во пресрет, затоа што навистина на овој простор недостасува паркинг простор. Имаме две диаметрално спротивни барања на едната зграда и на другата. Зграда 45 сака да се прави паркинг простор на постоечкиот објект кој што се во нивна близина, додека соседната зграда од оправдани причини, што јас исто како градоначалник ги поддржувам, каде што на зелената површина и стеблата кои што се веќе преку 40 години и претставуваат добро урбано катче, за идниот период да биде само уредено со урбана опрема, дополнително имаме обезбедено површина од 2000 метри квадратни, каде што е празен простор и на него можеме да направиме паркинг простор за таа зграда. Додека останатите две имаат време за размислување на кој простор, како и во иднина заеднички да можеме да изнајдеме решение. Тоа не се две диаметрални спротивни барања, него барања се реални и барањата претставуваат, како да ви кажам, нормален процес и диалогот кој што сега го водевме вечерва, ќе биде наша пракса и во иднина, заедно со граѓаните, приоритетните прашања да ги изнајдеме на самото лице место.